Na 24. mart, odime do kraja. Odime do kraja. Na 24. mart, odime do kraja. Na 24. odime do kraja. Na 24. mart, odime do kraja. Талевски најави дека денес во киното Манаки е премиера на најновиот филм на Квентин Тарантино, каде што и тој ќе присуствува како гостин. Главна улога во филмот ја играл Талевски како каубој Джанго. Еве сите си купивме карти, само каде е тоа пусто кино? Нотепот, шетање од лажење. Ние, средношколците од Битолските ескимски училишта, се собравме тука да му се заблагодариме на господинот Талевски, кој најави дека сакал да ги плати сметките за парно. Па веќе нема да мора да се гушкаме за да се стоплиме. Исто така кажа дека ќе не приклучувал на некоја си топлификација, но едно не кажа каде е приклучокот за таа топлификација. Изгледа пак лажи.